Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија У2. Во него ќе гледате. Во Струга се одржа конференција за млади лидери насловена како предизвици и можности за младите денес. Универзитетот Свети Климент Охридски со свечена академија одбележа 1100 годишнината од упокојувањето на Свети Климент Охридски. Партиите продолжуваат со своите активности во пресред на изборите на 11. декември. Покрај овие во дневников избор на вести од светот и спортот, започнуваме со трите настани кои го одбележаа денов. Во Струга се одржа конференцијата за млади лидери, предизвици и можности за младите денес. Свечена академија на Универзитетот Свети Климент Охридски по повод 1100 годишнината од упокојувањето на Свети Климент Охридски. 13 лица загинаа во големиот шумски пожар во Тенеси. Председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов денеска се обрати на конференцијата за млади лидери, насловена како предизвици и можности за младите денес која се одржа во Струга. Тој им порача на младите учесници на оваа конференција дека треба да бидат храбри, да бидат свои, да имаат самодоверба, да веруваат во себе и да успеат. Учесници на конференцијата за млади лидери, предизвици и можности за младите денес беа представници од 7-те генерации на школата за млади лидери, што по иницијатива на председателот Иванов се одржува од 2010 година. Подготвувајќи ги младите за еднината да бидат храбри, добри, да се почитуваат себе си и другите, Иванов истакна дека тие се милениумска генерација, родени во еден, а целиот живот ќе го поминат во нов, односно третиот милениум. Овој примен посочи многу го чувствуваат и прифаќаат негативно, бидејќи не се навикнати на толку брзи промени, на што укажувале сите предавачи на школата за млади лидери. Ние, нагласи председателот, уште ја применуваме традицијата и наследството од првиот милениум, на што не подсетува и славењето на јубилеот 1100 години од упокојувањето на Свети Климент Охридски, чии учења се вонвременски, дека сепак на крајот добрината победува, а убавината и добрината се нешто што предизвикува позитивни чувства и енергија кај човекот. Учењата што ни ги оставил тој дека мора да се образуваме, но и да се воспитуваме. Дека мораме ние да вложуваме во нашето образование, но и нашето воспитание. Школата е дел од тоа ваше воспитание, бидејќи, како што знаете, секоја генерација беше упатувана во вештините на успешните луѓе. Преку стотина успешни луѓе беа дел од школата за овие 7 години и тие ви ги пренесува нивните сознанија. Суштината на новиот милениум според него е дека се раѓа нов свет и ние сме сведоци на тоа, а младите лидери треба да го прилагодат времето кон тој нов свет. Неголемата тајна на среќниот и успешен човек била во една реченица. Сакајте го тоа што го имате, додаде Иванов. Станува збор за сознанија, вештини и кои вам ќе ви требаат во животот. Сакам и секоја генерација да споделува сознание со предходната и тоа како низа да тече и да можете вие да со отворени очи да влезете во овој за некој неизвесен, суров, алчен, граблив трет милениум. Секој кога ќе го почитува и сака тоа што го има, еден ден ќе го има и тоа што го немал, но ако го сака тоа што го нема, ќе го изгуби и тоа што го има. Суштината е во сакањето. Сакајте ги своите ближни, семејствата, децата, родителите, соседите, пријателите. Оние што ви помагаат во животот. Сакајте го вашиот град, држава, потенцираше Иванов. На школата за млади лидери досега учествувале 280 млади и 167 предавачи од земјава и од странство. Универзитетот Свети Климент Охридски синоќа со свечена академија го одбележа својот патронат, а воедно ја одбележа и 1100 годишнината од упокојувањето на Свети Климент Охридски. На академијата се обратија председателот Иванов и ректорот на овој универзитет Сашо Куруновски.
Како завршница на низата настани активности кои годинава Битолскиот универзитет ги имаше во рамки на одбележувањето на големиот јубилеј посветен на 1100 години од упокојувањето на Свети Климент Охридски, синоќа се заокружи со свечена академија посветена на својот патрон празник. Смислата на образованието не е само стекнување со знаење и со вештини, туку и воспитување на морални и одговорни личности. Личности кои со своите таленти, знаење и вештини ќе придонесуваат кон личната благосостојба, но и благосостојбата на целото општество. Но за да го постигнеме тоа, потребни ни се нови приоритети. Визијата на првоучителот и мисијата на овој голем светител се остварија и опесменувањето на македонскиот народ продолжува и ден денес. Во изминативе 37 години работа на универзитетот преку своите факултетски единици, многу видни граѓани поминале низ овој високообразовен систем. Кога потребата за учење, образование и усовршување напредок станува повеќе од секогаш императив за живење на секој поединец, Универзитетот Свети Климент Охридски Битола своето функционирање го заснова врз креирање на такво окружување кое што учењето, образованието на секој млад човек, на секој поединец представува наша долгорочна мисија, но и наша секојдневна задача. Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола врз основа на повеќе децениското постоење и континуиран развој ги нагласува своето значење и придонес во наставно-образовната и научно-истражувачката дејност и учеството во севкупниот напредок на Република Македонија. Дополнителниот заменик министер за труд и социјална политика Диме Спасов денеска оствари средби со пензионерите од Охрид и Деврца. Целта на посетата, како што истакна Спасов, е да им се пренесе делот мерките и проектите предвидени во програмата на ВМРО-ДПМН за подобрување на квалитетот на нивниот живот и повисок стандард. Нашите дела се потврда дека она што планираме во Инина да го реализираме за подобрување на животот на пензионерите ќе биде направено, рече дополнителниот заменик министер за труд и социјална политика Диме Спасов, кој оствари средба со пензионерите од Охрид и Деврца. Спасов рече дека просечната пензија од 7600 денари во 2006 година денес изнесува 13750 денари, што е големо зголемување и исчекор напред, при што нагласи дека за следните 4 години пензиите ќе се зголемат за 10,25%. Исто така планираме да ги продолжиме проектите кои што дадоа одличен резултат. Околу 22.000 пензионери ќе бидат дел од проектот Бесплатна банска климатска рекреација, околу 15.000 пензионери ќе можат да го искористат проектот за бесплатен туристички викенд, ќе изградиме 3 државни домови за стари лица, за пензионерите кои што имаат ниски приходи или пак за оние кои што се материјално необезбедени, и за ова ќе создадеме капацитет од околу 500 легла и ќе инвестираме околу 3 милиони евра за изградба на овие државни домови за стари лица. Освен зголемувањето на пензиите, Спасов најави и други нови проекти за подобрување на квалитетот на живот на пензионерите и нивен повисок стандард. Исто така ќе реализираме и нови проекти, како што е проектот пензионерска придобивка и денови за попуст на пензионерите, со што ќе овозможиме попусти на одредени производи кои што ги купуваат редовно пензионерите во ланец на маркети, како и нивно плаќање на рати без дополнителни трошоци, едноставно со административна забрана нивната пензија. Дополнителниот заменик министер за труд и социјална политика нагласи дека грижата за највозрасните граѓани во државата ќе продолжи и во иннина. Сведоци сме дека ВМРО-ДПМН реализира огромен број проекти во патната инфраструктура. Во наредниот период ќе се продолжи со уште подинамично темпо, со реализација на започнатите и на новите проекти. Во нашата програма реално укажуваме и многу нови проекти за инфраструктурата. За реконструкција и за изградба на локални патишта за градот Охрид, кои се од големо значење за нашите граѓани. Истакна на денешната пресконференција кандидатот за пратеник од ВМРО-ДПМН во петата изборна единица Любен Арнаудов.
Реконструкција на локалниот пат од селото Лескоес до селата Долно и Горно Лакочерей во должина од 4,6 километри. Реконструкција на локалниот пат во Рача во вредност од 4 милиони денари и изградба на новиот експресен пат Охрид-Пештани, кој ќе се гради паралелно со стариот пат во должина од 14,5 километри. Се едни од поважните инфраструктурни проекти кои се сместени во програмата Реално на ВМРО-ДПМН за Охридскиот регион. Истакна доктор Любен Арнаудов, кандидат за пратеник во петата изборна единица од ВМРО-ДПМН. Сведоци сме сите ние дека ВМРО-ДПМН реализира огромен број капитални проекти во патната инфраструктура. А во наредниот период ќе се продолжи со уште по динамично темпо за реализација на започнатите, но и на новите проекти. Во нашата програма Реално укажуваме и многу нови проекти за инфраструктурата, за реконструкција и за изградба на локални патишта за градот Охрид, кои се од големо значение за нашите граѓани. Според Арнаудов, изградбата на патот Охрид-Пештани е од големо значење за развојот на туризмот во Охридскиот регион, но исто така овој експресен пат е необходен, бидејќи со неговата изградба ќе им се олесни движењето на граѓаните кои живеат во подгаличкиот предел, посебно во летниот период. ВМРО-ДПМН продолжува со реализација на планираните проекти кои се во насока на зајакнување на инфраструктурата во Република Македонија. Како и претходните години, мотивирани и посветени, ќе продолжиме да работиме за потребите на граѓаните, да ја направиме нашата земја по-квалитетно место за живеење. Затоа и ја добиваме поддршката од граѓаните сите овие години и несомнено ќе ја добиеме и на 11. декември, додаде Арнаудов. Кандидатите за пратеници од петата изборна единица од редовите на ВМРО-ДПМН е Лилјана Затуровска и Момчил Аврамовски. Денеска одржаа пресконференција на која се осврна на причините зошто на 11. декември. Граѓаните на Струга треба да го заокружат бројот 1 и својот глас да го дадат за ВМРО-ДПМН. Република Македонија и граѓаните на Република Македонија исправени се пред уште еден предизвик. Голем тест престои пред нив 11 декември. Изборите каде што граѓаните на Република Македонија треба да се одлучат за две работи. Треба да одлучат за себе и за еднината на своите деца и еднината на нивните внуци и треба да одлучат дали треба да живеат во унитарна суеверна Република Македонија, изјави Лилјана Затуровска, кандидат за пратеник од редовите на ВМРО-ДПМН во изборната единица 5. Пред неколку дена Радмила Шекеринска, без тронка срам и совест, дојде во Струга и Струшко, за да им ги предочи пред граѓаните проектите за подобар живот во Македонија. Не знам искрено за какви проекти Радмила Шекеринска говореше пред граѓаните на Струга и Струшко. Дали може би говореше за проектите Ключ или Катанец на фабриките, затоа што десетици фабрики во Струга Социјалдемократскиот сојуз ги затвори во мрачната транзиција и над 3000 граѓани остави на улица без парче леп. Кандидатот за пратеник Момчил Аврамовски нагласи дека последниве 25 години СДСМ многупати ги изневери и нас и Стружани и граѓаните на Република Македонија. Затоа, почитувани граѓани, сакам да ви подсетам. Не направија во нашиот град гости. Не направија гости онаму каде што сме се родили, на нашето родно огниште. А што сакаат сега? Сега сакаат да ја завршат нашата колгота 25 години која што трае. Сакаат да не направат странци во Струга во нашата држава. Сакаат да федерализираат Република Македонија, да ја кантонизираат, да удрат по најсветото, по јазикот и после тоа да заврши онаа програма нивна која што е планирана за разнебитување на Република Македонија. Двајцата кандидати за пратеници ги повикаа Стружани на 11 декември да одберете опцијата 1, ако си ја сакате својата држава, ако си ја сакаат Струга. Кандидатката за пратеничка на СДСМ во петата изборна единица Радмила Шекеринска се обрати пред граѓаните на Битола и истакна што се планираат да променат по 11 декември. Планот за живот во Македонија значи дека ќе има живот, ќе има шанси, ќе има правда за сите. И затоа денеска и на овој митинг, како и низ цела Македонија, ќе бидеме заедно. Без разлика на политичка, етничка, без разлика на верска припадност. Таква Македонија ќе градиме. Македонија која што ќе им припаѓа на сите, која ќе создава еднакви шанси за сите и која на секој ќе му нуди
шанса за подобар живот. Веќе не поминуваат лагите, не поминуваат стравувањата и опасностите кои што ги шири Груевски и Милошовски. Веќе не станува збор за страв кој што со години, а и особено во текот на кампањата со денови, го создаваа помеѓу граѓаните на Република Македонија. Токму изминативе денови паднаа во вода сите нивни тези за федерализација, за двојазичност, кои што беа само во нивната глава. Ги демантираше нивниот омилен партнер, Артан Груби од ДУИ, кој што им порача дека УЧК веќе бил во собранието, дека УЧК веќе ја раководел владата. Всушност, со сите овие лаги кои Груевски ги ширеше за федерализација, се покажа неговиот страв од друго нешто. А тоа е стравот од конфискација на криминално стекнатиот имот. Вчерашната одлука на Основниот суд Скопје 1 е уште еден доказ за партизација на судството од страна на ВМРО-ДПМН. Во изминативе 10 години ВМРО-ДПМН целосно го партизираше судството. Ги затвори вратите за правдата и создаде заштитени мечки кои правдата не ги фаќа. Истакна кандидатката за пратеничка на СДСМ во првата изборна единица Рената Дескоска. Вчерашната одлука со која што Основниот суд Скопје 1 го отфрли повторпат барањето на специјалното јавно обвинителство за увид во просториите на еден од телекомуникацијските оператори, представува уште еден доказ за таа партизација која што постои. Владата на Социјалдемократскиот сојуз и коалиционите партнери се обврзува да ја врати правдата и правната држава во Република Македонија. Ке спроведеме целосна реформа во судството и ќе бидат преоценети судските одлуки кои што беа донесени во изминатиот период. Работата на сите судии ќе биде ставена под лупа со цел да се открие кои судии судеа по диктат на владата на ВМРО-ДПМН, а кои судии го спроведуваа Уставот и Законот на Република Македонија. Ке го продолжиме мандатот на специјалното јавно обвинителство за отварање истраги и отпочнување постапки за гонење на сторителите на најтешки кривични дела кои што беа откриени во проектот Вистината за Македонија. Продолжување на работата на специјалното јавно обвинителство не значи продолжување на политичката криза во Република Македонија, туку напротив, продолжувањето на мандатот на специјалното јавно обвинителство значи решавање на политичката криза која што постои. Политичката криза во Република Македонија ќе заврши кога ќе имаме враќање на владењето на правото во Република Македонија. Политичката криза ќе заврши кога сите кои што беа виновни за масовното прислушкување во Република Македонија и за тешките криминали со кои што се одлија огромни буџетски пари од Република Македонија ќе бидат изведени пред лицето на правдата. Во еднодецениското владење на ВМРО-ДПМН е не само што целосно исчезна средната класа, туку благодарение на нивните политики настана најголемата поделба помеѓу граѓаните, каде припадноста и верноста кон структурите на ДПМН значи бројни привилегии во институциите на системот. Ова го истакна на денешната пресконференција Мишел Наумовски, подпарол на СДСМ од Охрид. СДСМ и коалицијата по 11 декември ќе стават крај на нееднаквоста пред законите, крај на нееднаквоста во пристапот до јавните добра и услуги, каде привилегираните полесно доаѓаат до луѓе кои треба да им завршат работа во администрацијата или здравството. СДСМ ќе создаде јавна администрација за сите граѓани. Ова го истакна на пресконференција Мишел Наумовски, портпарол на СДСМ Охрид. СДСМ ќе воспостави јавен регистар на администрацијата, во кој ќе биде објавен вкупниот број на вработени во јавниот сектор. Меѓутоа, ние нема да ги бркаме луѓето од на работа. Ние ќе ги ставиме во функција на граѓаните. Ќе воведеме флексибилно работно време, а институциите ќе направиме да бидат достапни до 20 часот. Они институции кои што имаат поголем обем на работа и каде што граѓаните остваруваат некои од нивните клучни права, ќе направиме да работат во две смени. Во изминатите 10 години, ВМРО-ДПМН со нивните политики се погрижија богатите да станат побогати, сиромашните уште повеќе да осиромашат. СДСМ тоа ќе го промени. Го укинуваме така наречениот рамен данок, каде сите граѓани без разлика на нивниот доход плаќаат ист данок, додава Наумовски.
Една од клучните мерки со која ќе се обидеме да направиме поправилна распределба на доходот, ќе биде враќањето на 15% од данокот на додадена вредност, пари кои ќе се враќаат кај граѓаните за секое добро или услуга која тие ќе го купат. Тоа ќе значи повеќе приход за семејствата, но и еден начин на неформална контрола на тоа како се издаваат фискалните сметки. Со ова мерка, секоја година, кај граѓаните ќе се враќаат 8 милиарди денари. Наумовски најави дека СДСМ ќе укине радиодифузната такса, а ќе ја врати и ефтината тарифа. Граѓаните ќе користат ефтина струја не само во недела, туку цел викенд, а дополнително ќе добијат и 2 часа ефтина тарифа секој ден. Со реакција на пресуд на СДСМ се јавија од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН. По реакцијата се вели. И повеќе од очигледно е дека СДСМ сами на себе си ги признаваат грешките кои ги направиле во текот на нивното владење. Најдобар пример за тоа е денешната пресконференција на портпаролот на Обштинската организација на СДСМ, кој очигледно не е добро запознаен со проектите на СДСМ, со која зацрнија Република Македонија и ја оставија во долга транзиција и приватизација. Кога говорат за намалување на сметки, нека кажат за што беше бомбона бизнисот на Радмила Шекеринска. Нека одговорат дали во нивно време имаше радиодифузна такса и колку изнесуваше таа во споредба со денес. Впрочем, нека одговорат дали нивниот лидер Зоран Заев и Радмила Шекеринска воопшто воочиле што значи средна класа со оглед на нивните луксузи кои секојдневно ги гледаме. Дали нивната несоодветно спроведена приватизација донесе до губење на средната класа? Како ќе ја протолкуваат изјавата на нивниот лидер дека ќе јадат живи луѓе само да дојдат на власт? Прашуваме за тоа не е заплашување и закана кон македонските граѓани. Реторичките прашања се наменети за самите на себе и најпрво сами на себе, СДСМ да си дадат одговор, а дури подоцна да пуштаат неискусно политички лица да говорат на пресконференции. И повторно повикуваме на одговор, кој е ставот на СДСМ за федерализација и кантонизација на Македонија. Зборови кои многу често се слушаат на нивните јавни настапи и на крај, нека одговорат кој е ставот на нивниот лидер Зоран Заев, за она што во последно време можеме да го слушнеме на медиумите, а тоа е промена на Уставот на Република Македонија. Јавноста очекува одговори на вакви прашања преку пресконференциите на СДСМ, а не банални и тривијални текстови со кои не знаеме по кој пат ја манипулираат јавноста. За целата македонска јавност реално има само една опција, а несомнено тоа е ВМРО-ДПМН. ВМРО-ДПМН ги чува македонските национални интереси на Република Македонија и на македонскиот народ, а тоа народот добро знае да го препознае. Затоа најдобар доказ ќе биде 11 декември, датум кога ВМРО-ДПМН ќе добие 63 пратеници. Охридскиот поет Славе Ѓорго Димовски наскоро ќе ја промовира неговата нова стихозбирка насловена Извештаи на рисот. Книгата е подготвена, а наскоро ќе ја доживее својата премиера пред македонската публика. Наскоро ќе излезе од печат делото Извештаи на рисот од охридскиот поет Славе Ѓорго Димовски. Според авторот, станува збор за многу специфична книга која има метафоричен наслов. Станува збор за една многу специфична книга која што лично ја можам да кажам и најмногу ме измачила. Рис е животинче кое што некога да исчезнува од нашите македонски планини. А наслов на книгата има и полициски термин, извештаи на рисот. Тоа е една згусната метафорика која се несува и на нашава држава, дали ние полека исчезнуваме како рисот. Димовски неодамна ја представи својата стихозбирка Јазичен триптих, за која ја понесе наградата Ацо Шопов на еден од најголемите саеми на книгата во Европа, што се одржува во Белград. Ја преведе најдобриот македонски познавач на јазикот и поетски Душко Новаковиќ, и објави познатата издавачка куќа Архипелаг од Белград, а после тоа се најавени други преводи. До февруари ќе се објави на бугарски јазик, недека до кај август месец на италијански јазик и до крај на годината
на руски јазик. Значи тоа е вака моје задоволство, неочекувано. Старо во збор за малечка книга од 5 песни. Славе Ѓорги Одимовски, основач на поетскиот фестивал Поетска ног во Велестово, што традиционално се организира секое лето. Исто така тој е директор на управниот одбор на Струшките вечери на поезијата, застапуване во многу антологии, а неговите дела се преведуваат на повеќе светски јазици. Екипите на АСП ПАК и Бил Мерцедес обезбедија финален на вториот поред турнир во Мал Футбал Вевчани 2016. Тие беа подобри од Евростил, односно од спортскиот центар Климент Колески. Екипите на АСП ПАК и Бел Мерцедес ќе ги одмерат силите во финалето на вториот поред турнир во Мал Футбал Вевчани 2016. Во вчерашниот прв полуфинален дуел на турнирот во Мал Футбал Вевчани 2016 настапија екипите на АСП ПАК и Евростил. Екипата на АСП победи со 4:2. Во другиот полуфинален меч се сретна екипите на Бел Мерцедес и спортски центар Климент Колески. Екипата на Климент Колески прва погоди и со тој резултат заврши првото полувреме. Во второто полувреме зголемија на 2:0, но мечките не се предадоа, се консолидираа и изедначија за до крајот да го направат целосниот пресврт со резултат 2:3. Големото финале и мечот за трето место се играат следната сабота, односно на 10 декември. Организаторите на турнирот го одредија и наградниот фонд, кој ќе изнесува вкупно 140.000 денари. Победникот на турнирот ќе освои 80.000 денари, второ пласираниот 40.000 денари, а трето пласираната екипа ќе добие 20.000 денари. Дневникот на регионалната телевизија од 2 минути за временската прогноза. Почитувани на регионалната телевизија О2, го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на О2 телевизија.